Сите сме сведоци на ова што се случува моментално на политичката сцена во Македонија. Секакви групи се трудат да девалвираат, да го нарушат идентитетот на државата и да пореметат многу други обштествени текови. Јас како свештеник, гледајќи го сето тоа, можам само да кажам дека единствениот плод на сето тоа ќе биде отуѓувањето од верата во Бога. Ова е ставот на струмничкиот проповедник Михаел Цеков од Евангелско-методистичката црква за неизвестноста во која се наоѓа Македонија. Тој го посочува примерот на апостолот Павле кој доаѓа во Македонија да помага, а оние кои го повикуваат не бараат ништо за возврат. Но што станува денес, кога се именуваме како христијани, а правиме работи надвор од верата? И ние како христијани го мразиме други. На сите страни полна е омраз, гнев, оговарање, негативна енергија. Тоа словото, во словото Господово читаме, доаѓа од нашите телесни желби, од нашето нашата желба за владење, може би на друго, на другиот, кариера и така натаму. Како што истакна Цеков, ние како народ сме поминали низ многу тешкоти и премрежија, но Македонија била и ќе остане мост на Евангелието кое се шири низ целиот свет, нешто што луѓето кај нас често го забораваат. Според него, не можеме да рушиме обштествени институции или било што, бидејќи тоа не е во духот на верата, која има за цел да ги зближува луѓето. Друг начин на кој ние овде во Македонија би можеле да ги решиме или да раскрстиме со сите омрази, подвали, не знам што негативни работи постојат, него Библијата нас не повикува на молитва. Ме должни да ги насочуваме луѓето за зачувување, прво ќе кажам, на она кое е моје исконско, а исто времено грижа и за другиот. Луѓе од различни професии и профили масовно се вклучуваат во иницијативата за одбрана на унитарноста на Македонија. Пораките кои секојдневно се испраќаат од скоро сите градови во државата и понатаму се однесуваат на отфрлање на албанската платформа, не за промена на уставот, знамето, химната и се она што може да ја урни со сувереноста и независноста на нашата татковина.